Хрватија има 200 активни кајакари, кои што дел од нив се нели рекреативци, дел од нив се занимаваат професионално, секојдневно ги посетуваат нашите клубови. Тука ќе испомнам и клубовите кои што се од Охрид, Струга, Дебар, како и Кајакарската федерација, која што активно е вклучена во развој и промоција на кајакарскиот спорт и на останатите делови од државата, каде што нели условите го дозволуваат тоа. Тука морам да ги спомнам Тиквешкото езеро, Дојранско, Беровско езеро, каде што имаме веќе направено и тренинг кампови таму и моментално работиме на оформување на клубови на тие локации. Од оние кои што се моментално развиени кај нас, тоа е дисциплината слалом и дисциплината слалом е она дисциплина која што имаме поставено врати, оние црвени и зелени врати, кои впрочем имаме таков настан кој што 54 години е традиција во нашата држава, една од најстарите манифестации во светот, тоа е линденскиот кајак слалом. Кајаците се изработени од карбон, исто и веслата, кои што они изгледаат онака габаритни и големи, но нивната тежина е со 9 килограми за кајаците, додека 1,2 кг е нашата весла. Така да, еден кајак моментално сега по новите цени е некаде околу 3 до 3,5 илјади евра, додека веслите се некаде измеѓу 500 и 700 евра.